Травилися на вид, ты чего? Кумши! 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 Страхов почтования, кумши! Красиво, баткало! Здраво, кумши! Здрасте! Как вы? Доброе? Кумши! Кажи! Ай, молим те, на услуга мала за първи кумши, ако може. Кажи, бе, баткало! Да ме пребациш тук, со возило до... до едно ново кафанче, сега тук отвори. Я срамота, я да не знам. Не я вуз на време. Батка. Тука да вода лево. Да се привериш ти дома, малце, бе. Нон-стоп си дърво, бе, батка, бе. На што личиш, види се? Ще ми прашат дома, кај кафанче, я да не знам. То ще видя брука. Срамота, бе, комши, бе. Привери се дома, бе, види на што личиш, бе. Здраво, комшините. Нон-стоп си дърво, нон-стоп. Носи, швиз. Комши, молим те, фак ми работи за комши, а не. Да, не комши. Пази, комши, я пиам само у специални прилики, комши, само у свечени прилики. Кои са бе тия свечени прилики, комши? Само кој има алкохол, комши, само кој има алкохол. Кај беше број? Тоа е свечена прилика, комши. Ај, молим те, комши, не ме дупи, пребаци ме, ајде да не одам пеши. Би те пребацил, нема проблем, не можам, слушай да ти кажам се. Имам жени, комбел ми е пуно со жени, треба на семинар да ги носам негде. Значи нема место, иначе би те пребацил, ради реч. Господи, добър ден. Преза и посакам пинтре престои у комшинито комбе. Сакам да ви поздравам мое лично име и у име на вашето мало и, моје, и у име на мојот бенд. И сакам само да ви замолам една работа. Ви што сте пачаври и радодајки да си останете у први ред, а другите што сте оговарачки и кокошки да се седат во втори ред, тоа е едно правило, мало така. Пујазък, како не ти е срам, господине, ни заеден. Кај си пијан, пако ще глупости трескаш, безобразен еден. Јас 15 години сум мъжен, не го имам изневерено мъжот, ти мене ке ме класифицираш така, срам да ти е. Господжо, па нема зашо, нема причини за ваква рече, па ви, господжо, слободно преместите се на второзадни седнище. Ове, молим.